Фаворитите според планот, лидерот Железарец на домашен терен го доби дуелот со Кратово, откако во мечот од 13-тото коло на втората футсал лига славеше со резултат од 3-2, со што поранешниот шампион на Македонија засега на добар пат да направи експресно враќање во елитата. Екипата на Фудбал Старс од Кочини загуби на гостувањето во Бравеница, каде беше поразен од Партизан Југ со резултат од 6-3, со што сега тимот на Фудбал Старс во Кочини се враќа без бодови. СЕ Универзитет Тетово го доби дуелот со Каршијака со 9-3 и продолжува да го трасира патот кон влез во првата футсал лига за следната сезона. Ланскиот прволигаш Црна Река на домашен терен со 7-3 го декласираше тимот на Конзули од Битола, додека пак Овче Поле забележа нов пораз откако на домашен терен во Свети Николај со 1-2 загуби од ССК. Во однос на табелата на врвот е Железарец со 31 освоен бод, второ е СЕ Универзитет со 27, трета е Црна Река од Кавадарец со 24 бодови, а пак Каршијака е четврта со 22 бодови. Екипата на Фудбал Старс од Кочини се спушта на 7-та позиција со 15 бодови, а пак Овче Поле предпоследен со 11 бодови, а на дното е Карадако како единствен тим без бодови.